Прилепските бербери, фризери и козметичари денеска организираа хуманитарна акција за донирање на вода и овошје за пациентите болни од ковид-19, кои што се хоспитализирани во Прилепската болница. Освен за нив, донацијата е наменета и за целиот медицински персонал, кој веќе со месеци се наоѓа на првите борбени редови и е крајно истоштен. Болницата е преполна со пациенти, болницата, како и сите болници, впрочем, кубурат со персонал и мора да помогнеме сите на овој начин, затоа што знаеме сите, еден пациент легнат во кревет не е во состојба ни самиот да стане и да си наполни вода. Секој еден пациент што е хоспитализиран, по автоматизам и неговите членови на семејството се во самоизолација и понеовозможено е дистрибуција на вода и овошје до самите пациенти. Денов сум убеден, како што почна, дека ќе помини со огромни донации, веќе досега се дистрибуирани големи количини на вода и овошје. Секцијата на бербери, фризери и козметичари од Прилеп е еснафот кој досега покажал најголема хуманост и е дел од повеќе вакви акции. Денеска на акцијата се приклучија и дел од спортските клубови. Сакаме и ние како спортисти да учествуваме на овој настан, на оваа хуманитарна акција, на било каков начин да помогнеме. Господ да му помогне на сите болни, да има добро здравје и тоа. И сите граѓани треба да се вклучат на вакви акции. Прилепските фирми, како и поединци, во последниот период покажаа голема хуманост и општествена одговорност, кога станува збор за борбата со коронавирусот. Пред неколку денови токму со средства од прилепскиот бизнис сектор се изгради и централен довод за кислород до инфективното одделение, а со напори на една невладина организација се обезбеди и амбулантно возило од германската амбасада за прилепската болница. Следна донација која што се најавува е набавување на прочистувачи за воздух за потребите на болницата.